Како градоначалник на општина Прилеп, јас сум среќен и задоволен што за овие три-четири дена промовиравме два проекти, крупни проекти, проекти за општина Прилеп од околу 17 милиони евра. Пред три-четири дена министерот и потпретседателот на владата, господинот Оливер Спасовски, ги промовираше тука, го промовираше проектот ИКТ центарот, кој што е многу значаен за целата држава и таков центар, впрочем, како што изјави, тоа е најдобар и најголем на Балканот за она што функција што треба да ја врши. И ова денес, овој проект, оваа клучка со надвозник, кој што отприлика 6 милиони евра, е многу битна за нашиот град и конечно ќе се реши проблемот со тир зоната, затоа што досега имавме проблем од сообраќаен аспект и од безбедносен аспект, затоа што пролазноста на овој дел беше ризичен и критичен. Во овој момент сакам да се заблагодарам уште еднаш на премиерот и на владата на Република Северна Македонија за два крупни овие проекти што ги вметна во Прилеп токму оваа година.